Денеска во просториите на библиотеката „Искра“ низ фотографии беа презентирани „Рим и Ватикан низ окото на еден архитект“. Презентер на фотографиите беше Марија Хаџипаунова Данилова, која за денешниот настан истакна: Секој од нас за време на своето творење, на своето работење, од почетокот на своето учење, секој си има зацртан пат, некој се определува за уметноста, а некој уметноста ја носи во својата душа. Уметноста, градбите и убавите моменти го исполнуваат секој од нас, поготово ако отиде некаде и виде нешто. Јас сум воодушевена и од градот Рим го носам во срцето уште од студентските денови кога учев за уметноста во него. Сега ми се даде можност и лично да го посетам и сум импресионирана и моите чувства и импресии сакам да ги споделам со моите пријатели и со моите сограѓани. Ова е еден вид, некој вид новина во библиотеката, бидејќи многу од нас го посетиле Рим, многу ќе се потсетат за него, а јас би сакала исто ова да биде како заедничко дружење и заедничка, на еден начин, презентација на Рим и уметноста во него, затоа што Рим е вечен град, незаменлив, и кој отишол, сака повторно да отиде таму и да го види. Присутните со внимание ја проследија презентацијата и се запознаа со убавините на Рим.